Овчарчето и волкот. Оригинален текст, Езоп. Прилагоден текст. Еден убав, сончев ден, младото овчарче одлучило да се пошегува со селаните кои што работеле на околните полиња. „Волк! Волк! Волкот сака да ми ги изеде овците! Помагајте, селани!“ викало овчарчето, иако никаков волк немало во близина. Селаните в час се собрале за да му помогнат на овчарчето. Но тоа само им се изнасмеало, велејќи им дека само посакало да се пошегува. Селаните, налутени заради ваквата шега, повторно заминале на своите полиња и продолжиле со својата драгоцена работа. Но следниот ден, додека овчарчето ги чувало овците, навистина се појавил волк. Забите му биле наострени, а погледот страшен. „Волк! Волк!“ викало овчарчето, но овој пат навистина преплашено од страв. Овој пат никој не дошол да му помогне. Селаните помислиле дека немирното овчарче повторно се шегува. Што мислите, драги ученици? Зошто селаните не дошле? Поука. Не лажи, а за да ти веруваат кога ќе ја зборуваш вистината.